имаме посета на ученици од основните училишта кои што размислуваат уште каде ќе го продолжат своето образование, па затоа, за таа цел ние сме тука да ги претставиме двете програми по германски стандарди, кои што ги спроведува делегацијата на германското стопанство во соработка со Средното стручно училиште и четири компании партнери. Програмата по дуално стручно образование по германски стандарди опфаќа два образовни профила: техничар за индустриска мехатроника од електроструката и техничар за производно машинство од машинската струка. Оваа програма ја спроведуваме од 2017 година, а во Прилеп имаме соработка со компаниите ВИК, Гентерм, Ламинатиком и Витаминка. Она што е специфично за оваа програма е тоа што учениците имаат можност она што теоретски го учат во училиштето да го учат во пракса, со изведување на практична настава во самите компании. Што значи тоа дуално стручно образование по германски стандарди? Тоа значи дека учениците 50% од своето образование го извршуваат во училиштето, 50% од своето образование го спроведуваат во самите компании. Таму за нив се задолжени посебни ментори кои што работат со учениците и ги образуваат, ги обучуваат. Но покрај тоа учениците во рамките на оваа програма имаат можност и да добијат паричен надомест, односно еден вид стипендија која што ја исплаќа компанијата, добиваат превоз до самата компанија и секако платен оброк, нели, за да се запазат тие германски стандарди кои што се актуелни, нели, во дуалното стручно образование во Германија. Она што ги издвојува учениците запишани на овие два профила од сите останати ученици е можноста да се провери квалитетот на дуалното стручно образование преку организација и спроведување на испити по германски стандарди. Доколку учениците ги положат испитите по германски стандарди, добиваат и сертификат за квалитет, кој што е од огромна предност за нивното вработување, а по завршувањето на стручното образование компаниите им нудат вработување со цел, нели, тоа е и смислата на целата програма, за да се помогне на компаниите кои што се справуваат со недостаток на стручен кадар и, нели, како што се сите запознаени, да кажам, слабиот интерес за вработување во компаниите. Ги апелирам до сите идни средношколци, до родителите, до нивните блиски луѓе, да ги разгледаат овие две можности. Овие две можности се навистина прекрасна прилика за идните средношколци. Како што кажав, учењето во пракса е навистина, она што го учат во теорија да можат да го видат во пракса е навистина уникатна можност и компаниите, сите четири компании партнери се модерни компании, партнери опремени со најновите машини и верувам дека покрај тоа што децата ќе учат, децата и ќе уживаат и ќе им биде интересно и со среќа и со задоволство ќе го учат она за што се определиле.